Конзервативната невладина организација Judicial Watch поднесе тужба против американскиот амбасадор Джес Бейли пред судот во Вашингтон за делувањето во Македонија. Тужбата е поради сомнение за незаконско финансирање и политички активности во рамки на фондацијата на Джордж Сорос Отворено општество во Македонија. Наводно оваа фондација примила 5 милиони американски долари од USAID во периодот од 2012 до 2016 година. Тужбата беше поднесена во окружниот суд во Колумбија, откако State Departmentот и USAID не одговорија на барањето за пристап до информација од јавен карактер, што се однесуваат на извештаи и договори за дистрибуција на финансиите, кои од State Departmentот биле префрлени на сметка на фондацијата Отворено општество. Барањето вклучуваше информации за контакти помеѓу официјални лица од State Departmentот и вработени во фондацијата Отворено општество во Македонија, како информации за вмешаноста и контактите што ги остварил американскиот амбасадор во земјава Джес Бейли со организациите. На веб страната на USAID стои дека во периодот од февруари 2012 до крајот на август 2016 ова организација префрлила речиси 5 милиони долари на сметката на фондацијата Отворено општество во Македонија во партнерство со 4 локални невладини организации. Страната на USAID нуди директен линк до фондацијата на Сорос и вели дека во проектот биле обучени стотици млади лица на правото на слобода на здружување, граѓански иницијативи, аргументација и користење на медиуми. Да се преиспитаат активностите на амбасадорот Бейли, USAID неодамна побара и 6 конгресмени, меѓу кои и сенаторот Майк Ли, кој испрати писмо до Бейли со барање да ја објасни врската помеѓу State Departmentот и фондацијата Отворено општество. Поранешниот амбасадор и политички аналитичар Ристо Никовски оценува дека тужбата за USAID и Бейли е нова етапа во скандалот. Бидејќи предпоставувам во Америка многу ретко има такви ситуации да се покрева некаква кампања во однос на некој нивни амбасадор. Обично сето тоа се држи зацкриено, али ова мислам дека доби неверојатна една јавна промоција, разбирате. Прво се јавија сенатори и конгресмени угледни, поставивајќи го тоа прашање во американските медиуми, имаше едно чудо вести информации токму за Македонија и за улогата на Сорос во нашава земја. И велам, ова е нов исчекор, бидејќи, да бидеме прецизни, не се работи никаква тужба против Бейли. Меѓутоа, се бара со судска, по судски пат документацијата, односно се бара сите информации во врска тој случај или скандал, да го наречеме. Очигледно, дека и покрај сите тие барања на сенатори и конгресмени, State Departmentот ги игнорираше и ништо не стави на увид на јавноста. Значи, сега овие преку судски пат бараат целокупната документација во врска на односите меѓу амбасадата во Скопје со Отворено општество, бараат контактите на амбасадорот во врска со таа тема, бараат анализи во врска со тој случај, нели така? Така да ова е исчекор напред, зворасчистување на целата ситуација. Улогата која има амбасадорот лично Джес Бейли, улогата која игра цело ово време со Росовото Отворено општество во Македонија, се навистина и надворот законот, се надворот било какви демократски принципи, значи се работи на чисто мешање во внатрешните работи, диригирање на внатрешната политичка сцена со многу јасни калкулации што и како да се постигне. Значи, не е играчка, не се работи за нешто маргинално, него напротив за нешто суштинско, зашто сите тие бара во основата која е улогата на амбасадата во Скопје, Джес Бейли лично и Соросовото Отворено општество преку финансиите кои ги даваше амбасадата во диригирањето на македонската политичка сцена. Во однос на овој настан се произнесо и од иницијативата Стоп операција Сорос, откад истакнуваа дека неколку месечната работа на иницијативата започнала да вродува со плод. Уште на самиот почеток истакнавме дека ќе информираме домашната и меѓународната јавност за работата на Џорџ Сорос во Република Македонија и вмреженоста на неговата фондација USAID. Во САТА алармиравме за злоупотребата на финансиски средства од американските даночни обврзници кои се наменети за развој на државите, а со истите во Република Македонија се финансира активности на политичка партија, стои во соопштението од Стоп операција Сорос.